Во однос на одлуката на Уставниот суд, која се однесува на можноста за зголемување на функционерските плати до 78%, денес свои ставови имаа министерот за надворешни работи Бујар Османи и министерката за одбрана Славјанка Петровска. Аспект, секој што ќе каже дека, секој политичар кој што ќе каже дека не му е важна платата, тоа не е добра порака, бидејќи веројатно има друг извор. Јас немам друг извор за живеење освен оваа плата. Така да се разбира дека секој би сакал да има поголема можност. Но од етички аспект, мислам дека политичарите треба да бидат последните на листата на граѓани кои што треба да имаат зголемување на плати. Да, треба, затоа што се скандалозно мали, меѓутоа треба да бидат последни на листата. Откако на сите ќе им се зголемат, тогаш на политичарите. На одредбата од законот која е укината од страна на Уставниот суд, јас принципиелно не би сакала да се впуштам во коментирање на одлука која е донесена од страна на највисокиот суд во нашата држава, но она што можам да го кажам е дека владата е на размислување за соодветна корекција на коефициентите, се со цел тоа зголемување да не биде толку многу големо, како што би требало да биде согласно одлуката на Уставниот суд, се разбира заради тоа што сме свесни за предизвиците со кои се соочуваме како држава.